City Mall продолжува да биде во епицентарот на сите модни случувања во текот на целиот месец март. Вториот дел од програмата на Скопски моден фестивал е тринеделно изложбено продажниот салон кој што е лоциран на приземјето во Трговскиот центар. Сите посетители на шоурумот ќе имаат прилика да ги разгледаат, но и да си ги купат уникатните дизајнерски парчиња на сите учесници на фестивалот, но и на многу други дизајнери. Вака дефинитивно, значи од кога отворивме ова привремена продавница има голем интерес, често доаѓаат посетители, разгледуваат, бидејќи секако секој би сакал да види нови современи парчиња од наши дизајнери. Кои ли се боите кои што ќе одбележат пролетта, летото? Вака, оваа сезона е едно од најкориснените бои е розевата боја, така да овој фустан, овој и делна. Морам да кажам дека сум многу задоволна затоа што тука дизајнерите имаат можност нели не само да ги изложат нивните дела, туку нели постои можноста луѓето да дојдат да ги видат, да ги чепнат делата и исто така можноста за продажба, што се разбере многу важно за секој моен дизајнер. За ова кое што го гледам овдека, инспирацијата беа светските жени, светски успешни жени, но што е со македонките? Па вака инспирацијата за колекцијата всушност доаѓа од фотографиите на Хелмут Ньютон и 7 жени кои што тој ги има фотографирано, па така секој модел инспириран и именуван по неа. Меѓутоа се разбира не сакаме да ги запоставиме македонските жени, па така за следната колекција планираме една нова линија на шапки инспирирана од македонски жени, познати во културата, во спортот и во образованието и слично. Дама е дел од шоурумот кој што се наоѓа во Скопје City Mall. Кажи ми деталите, која е Ладама и што представува? Ладама е македонски бренд кој постои веќе, оваа година навршуваме 30 години, како постои и нето. Првите македонски кулаковки, уствари, се сплетени во Струмица. И брендот е започнат иако за 1992 година, во 2014 е настаната Ладама. Оваа година решивме да настапиме во шоурумот на Скопје Fashion Festival со цел да го обележиме и нашето 30 годишно постоење и рекреиравме кулаковки од нашите почетоци за таа цел кои што ги има исклучиво овде. City Mall е сосема поинаков мол, онако што го издвојува е тоа што дава акцент на убавите работи, би рекол. Сега се случува и модната недела или модниот месец, како што некој би го нарекле. Помина ревиите, прво кажи ми околу ревиите, колку си задоволна ти? Како помина вашата ревија? Супер помина нашата ревија, презадоволни сме. Мислам дека им беше интересно и на посетителите. И како за прва ревија, помина доста добро. Што е онако што може да се најде овде на првиот кат во Скопје City Mall? Па имаме избор на хеланки, маички, дуксери, тренерки, тоа се претежно фитнес алишта кои што го затегнуваат и обликуваат телото. И се со цел да се потикнат жените за да вежбаат и да им се зголеми самодовербата. We'll be right back.
шоурумот на Скопски моден фестивал ќе биде отворен се до 27 март, каде што прилика ќе имаат да го посетат сите посетители на Трговскиот центар, како и специјални гости од областта на музиката и уметноста. Ајде сите заедно да ја славиме модната пролет во градот.